Првите банкноти со новото уставно име ќе се пуштат во оптек од јануари следната година. Граѓаните од нова година ќе пазарат со нови 500 и 10 денарки. На банкнотите ќе има символи од албанската култура, согласно с проведувањето на Законот за употреба на јазиците, но нема да бидат двојазични, изјави гувернерката на Народната банка. Во однос на на употребата на албанскиот јазик, банкнотите кои што ќе бидат пуштени во оптек на почетокот на годината нема да го содржат. И тој очекуваме дополнителни консултации да направиме и соодветно секако ќе постапиме во рамки на законската рамка и уставната рамка. Проекцијата од 3,5% раст на БДП за година во останува непроменета. Покри извозот и личната потрошувачка, инвестициите ќе бидат особено клучни за растот на економијата. Бежовска е оптимист дека следува период на забрзана инвестициска активност и покрај нивната стагнација во последните две години. Ние очекуваме раст на инвестициите, свесни за ризиците. Од друга страна, има најави на повеќе големи проекти во реалната економија, кои што може да дадат нов импулс. Од расположливите информации од страна на владата, гледаме дека веќе има склучено повеќе договори со повеќе странски компании кои што ќе инвестираат во економијата и кои што секако би требало да донесат бројни користи. Под будно око се следи и глобалната економија за која ММФ годинава ја намали стапката на 3,3%, но гувернерката уверува дека се работи само за забавување на растот и дека стравување за рецесија нема.